Dragi učenici, dobar den, dobri dojdovte vo denešnjata e-učilnica. Ja se vikam Mitko Janeski, nastavnik sum po biologiji v osnovnoto učilište Dame Grujev. Denešnjata lekcija je rastenje, potreba od materije i energije. Znajme ni deka site živi organizmi rastat. Sto taka znajme deka za da porasnat imat potreba od poveke materija. Se postavlja vprašanjeto, od каде потекнува ова материја? Ако подобро размислиме предходните часови лекции од минатите одделенија, ќе дојдеме до одговорот дека ова материја доаѓа од растенијата. Е сега, од овој одговор се наметнува уште едно прашање. Како растенијата ја создаваат оваа материја? Оваа материја растенијата ја создаваат во процесот на фотосинтеза. Е сега, за да видиме како се создава, ќе се подсетиме накратко на самиот процес на фотосинтеза. На овој слайд имаме една равенка во која што е прикажан процесот на фотосинтеза и ова равенка вам е вие добро позната. Меѓутоа, сепак ќе разгледаме и ќе разглобиме. Ние знаеме дека на планетата Земја единствен извор на енергија што растенијата може да ја употребат е сонцето. Сонцето зрачи топлина и светлина, и ова сончева енергија доаѓа до растенијата, кои што преку листовите со хлорофилот ја упиваат оваа сончева енергија и со помош на оваа енергија успеваат да ги комбинираат материјите кои што ги земат растенијата и од кои што создаваат нови материи. Рековме дека јаглеродниот диоксид, како еден од условите за фотосинтеза, доаѓа од воздухот преку листовите. Тој се сврзува со водата и минералните материи кои што доаѓаат од почвата преку коренот. Во самиот процес на фотосинтеза, како производи се шекерите, шекерите покрај тоа што представуваат материја, тие и ја складираат хемиската енергија. Значи, во самиот процес на фотосинтезата, растенијата создаваат од неоргански материи, јаглеродниот диоксид и водата, органски материи во вид на шекери во почетокот, кои што ја складираат хемиската енергија, значи светлината од сонцето, растенијата успеваат да ја претворат во друг вид на енергија, хемиска енергија која што се складира во органските материи, кои што понатаму ќе ги употребат другите организми. Покрај шекерите во самиот процес на фотосинтезата, растенијата слободуваат и кислород кој што оди во воздухот и се употребува за дишење од сите живи организми. Е сега, овој целиот процес се нарекува фотосинтеза. Овие создадени материи, повторно, содржат складирана хемиска енергија. Материите кои што ги создаваат растенијата, органските материи и енергијата се пренесуваат преку синџирите на исхрана до другите организми во екосистемот. Овие материи, оваа хемиска енергија се ослободува и се претвара во други видови на енергија преку процесот на дишење. Дел од материите и енергијата се употребуваат од организмите за расте. Значи, уште еднаш да повториме. Со фотосинтезата, растенијата создава материи кои што содржат хемиска енергија. Ние знаеме дека хемиската енергија и храната се пренесуваат преку синџирите на исхрана. Исто така, хемиската енергија која што се ослободува преку дишењето, значи сите живи организми дишат за да ја ослободат оваа енергија и да ја претворат во други видови. Дел од таа енергија се употребува од организмите за растење и дел од материјите. Значи, неколку видови на енергија се ослободуваат, се претвараат од хемиската енергија, но само еден дел се употребува за растење. Е сега, во одреден период од животот, потребата од материја и енергија за растење е поголема, а тоа ќе го видиме на еден од наредните слайдови. Тука само накратко да видиме дека растењето може да се наблюдува и да се мери. Ако правилно се испланира еден експеримент, може да се наблюдува и да се мери растењето на било кој организам во текот на неговиот живот. Со денешната технологија можно е и да се направат фотографии
од еден организам во текот на неколку фази од неговиот живот и да се види како тој пораснал. Тука имаме неколку слики во кои на кои што се прикажани некои видови птици, едно растение, како растат. На наредниот график е прикажан растот кај момчиња и девојчиња во текот на 18 години. Е сега, ние знаеме дека кога се мери и се наблюдува при некој истражување, податоците можат да се вметнуваат во табела и од табелата да се изработуваат графици. Значи да имаме еден графички приказ на податоците од мерењето. Во овој случај следени се девојчиња и момчиња во текот на 18 години и од добиените резултати се изработил еден график на кој што со црни точки се прикажани висините на девојчињата и момчињата, значи одреден број девојчиња и момчиња, и се поставени на графикот. Следени се од раѓање до нивната 18-та година. А меѓутоа, бидејќи потешко се излекуваат заклучоци и информации само од поединечните резултати, од овие резултати кај момчињата и девојчињата се добиваат средни висини, просечни резултати, кои што се прикажани со соодветно со една сина и црвена боја. Значи, со сина боја прикажан просечниот раст на момчињата во текот на 18 години, со црвена боја, кај девојчињата одредена популација. Е сега, разгледувајќи ги графиците, ние можеме да излекуваме одредени информации и да донесуваме заклучоци. Какви информации и заклучоци можат да се излечат од овој наш график? Само неколку, две до три прашања ќе ви отворам, меѓутоа одговорите ќе се потрудите да ги дадете сами. Одговорите можете да ги запишите во вашите тетратки и подоцна да ги разменувате со своите другарчиња или наставници. Едно од прашањата кое што може да се постави е во кој период од животот девојчињата растат побрзо од момчињата и зошто? Ако го погледнеме самиот график, можеме да забележиме дека во просек момчињата растат повисоко. Меѓутоа, во одреден период, некаде околу 10-11 година, девојчината го забрзуваат својот раст и во просек растат повисоко од момчињата. Е сега вие ќе го дадете одговор од кој е тај период и зошто баш тогаш девојчињата растат побрзо до одредена година, некаде до кај 14-15 година и подоцна момчињата ги надминуваат девојчињата во растот. Друго прашање кое што се наметнува е во просек кој е повисок, момчињата или девојчињата. И со така од графикот може да се излечи многу лесно оваа информација. И уште едно прашање кое што јас би ви го поставил, а вие ќе размислите и ќе го дадете одговорот во вашите тетратки, е зошто на луѓето им е потребна хемиска енергија и откако ќе престанат да растат. Ние знаеме дека луѓето, како и сите други припадници на животинското царство, растат до постигнување на половата зрелост. Подоцна, престануваме да растеме, но сепак ние земаме храна и со храната хемиска енергија. Вие треба да размислите и да ни дадете одговор зошто. Се надевам дека часот беше интересен и дека и влековте неколку корисни информации кои што ќе ви послужат за да го збогатите вашето знаење. Ви благодарам на вниманието и се гледаме и слушаме на некои од наредните часови. Доведување!